Вчера вечер имало вечера, лидерите, шефови на држави и влади на Европската Унија со премиерите, претседатели од земјите од Западен Балкан, се дискутирало за проширувањето. Навистина има еден моментум кој мислам дека треба да се знае како да се искористи. Постои тоа расположение Европската Унија да направи некоја успешна прикаска со проширувањето, за да покаже дека сепак е сѐ уште живо, бидејќи последното проширување беше она кон Хрватска пред 7 години, од тогаш е стварно во кома. Таа прикаска им треба, поготово во овие геополитички околности. Вечерата германскиот канцелар Олаф Шолц доста остро им има замерено како на земјите од Западен Балкан, така и на овие кои се вклучени во разни билатерални спорови, со зборовите: „Прекинете со тие ситници да го оптеретувате процесот“, обраќајќи им се и на земјите во регионот, мислејќи на нивните меѓусебни релации, но и на оние како Хрватска и Бугарија, на пример, кои го опструираат процесот на Македонија и Црна Гора. А Борисов, мислам дека ќе направат влада, Сашо, Бугарите овој пат дека ќе направат владата и мислам дека таму нема, слушам се за некаква дипломатска офанзива, таа офанзива не би требало да има друга адреса сем Софија, во смисла на тоа дека треба да се најдат начини како да се деблокираат разни канали на комуникација, за да евентуално Бугарите ја спуштат топката и дозволат на некое вакво ниво да почне процесот на преговори. После